program je namenjen za celata publika. Се сеќавате ли на Илјада и една ноќ? Не онаа сапунската серија. Тоа е приказната каде што млада и љубава девојка по име Шехерезада, за да се спаси од смртта, секоја вечер му раскажуваше приказни на царот Шахријат. И со тоа ја одолжуваше својата смрт за уште еден ден. И така секоја вечер Илјада и една ноќ. Шехерезада е мудра жена која преку игра го воодушеви царот и не само што се спаси од смртта, туку и му стана жена. Но ние нема да раскажуваме приказни, туку ќе направиме нова трансформација, а во оваа емисија на комплетно нова, токму во ориенталниот стил на Шехерезада. Па да започнеме. Оваа девојка студира на педагошкиот факултет во Скопје, па оттаму и започнува нашата работа. Одиме на педагошкиот факултет да ја побараме нашата идна Шехерезада. Епа Иланче, ние пак си имаме умно девојче што треба да го собираме од факултет, од педагошкиот факултет, сини се студенти. Епа не, не се сеја се, ама умни се учат. Научи се, да. Добра. И сега тука за Ангела не знам баш многу, она се ќе ни каже, ќе се представи сама. Да. Знам само дека гледав на Фейсбук многу луѓе што ја подржуваат доля срцанта Ангела, вака. Така предпоставувам дека сите тие гласале за неза. Да. И заради тоа таа се наоѓа денеска со нас, ке се најде ствари. Any minute now. Еве. Добро те. Здраво, јас сум Јана. Ангела. Добре ми дојде. Ангела, мило ми е. Ке те шеткаме денеска цел ден, ти тоа си го очекуваш веќе? Да. Добра си, не се подзатресуваш, дури ми е чудно. Супер. Се навикна на помислата. Добро. Добро, може. Јасничко. Тргнем одно. Ајде, не чека така. Сега сум препуштена на вас. Да. Ангела се појави токму на време. Таа не очекуваше. Ова е нејзина желба и воопшто нема трема. Секако дека ќе дозволиме на идната Шехерезада да ни раскаже нешто повеќе за себе, но најнапред да започнеме со остварување на нашите цели, односно комплетна нова трансформација на надворешниот стил на оваа девојка, и тоа специјално во оваа емисија, трансформација во ориентален стил. Емисија на комплетно нова, а во неа нова цел, комплетно нова трансформација на Ангела, и тоа во ориентален стил. Оваа девојка имаше желба да биде дел од нашата емисија, се пријави за учество, имаше среќа да се најде помеѓу пете финалистки, а потоа и ја изгласа. Екипата на комплетно нова има специјално изненадување за Ангела, трансформација во ориентален стил. Па девојки, доколку и вие посакувате да бидете дел од комплетно нова и да ви изненадиме, пријавете се за учество во нашата емисија. Го знаете начинот, но само вие полнолетните. И така, нашата Шехерезада ја раскажа својата прва приказна, како започна се. Идејата за учество во комплетно нова е нејзина желба. Ја поддржаа најблиските, најмногу мама. А гласовите ги собраците, најголем број беа од пријателствата на факултет. Затоа што ме ценат, ме поштуваат и нели сум сакала да победам. Не, да не е затоа што сакале да те сменат. А, да. Поготово косата? Да. Сите се за косата? Да. А ти како се чувствуваш по тоа прашање? Знам дека треба да ја сменам. На Ангела дефинитивно и треба промена на косата. Така мислат и останатите. Тоа всушност беше и најголемата причина за денешната поддршка и гласови. Па оваа плавуша што сака да биде црна, така и се труди да го врати животот на својата коса. А за кратење на косата, па и не неа поддржуваат во таа идеја. Јас сум за кратење. За тој чекор ми треба многу голема храброст. Како на поголемиот број на жени, така и на идната Шехерезада фетиш и се обувките, и тоа токму оние, на високи подпетици кои ги обожаваат. Само срцето ми се. Не може. Ке двојам од јадење од се само за нив. Женско како женско. Женствено, да. Па добро, имавме тука вака статистики што малку им беше проблем да бидат ставени на високи подпетици, ама добро, тоа не е случајно. Нашата прва дестинација е ателјето Арабеска, па да ја облечеме итата Шехерезада онакако што и прилега. За прв пат во комплетно нова посета на ателјето Арабеска. Здраво. Здраво.
Бидејќи се јас не сум доволно компетентна да зборам за овој стил на облекување, ти го препуштам тоа на тебе заедно и ви двете, да и помогнеме на Ангела, дали се тоа ќе биде нешто од, не знам, од овие работи што не верам дека се мокири за преподен тука, не ќе биде нешто да на потежеот. Јас вака ќе ви предложам, пробајте повеќе работи од повеќе колекции. А што ми ве споменавте да биде нешто поносиво, значи некоја средина, а да биде сепак трансформација, ќе ви предложам да пробате едно парче од тајландската колекција, која што е така може би најносиво, нели, во услови и секојдневни. А пробај еден комплет од пакистанската колекција, пошто тоа е сепак стварно нешто убаво, ќе избереме некој, нели, да не е многу накитен, чиджан, да. И нешто во што јас мислам и сум скоро сигурна дека ќе се пронедеш, се арапските кафтани, тие ни се и плюс новитет, значи се доста актуелни. Така да мислам дека тоа ќе ти биде најдобар избор, ама и вајде да не зборувам, нели, јас пред време. Пробајте од сите три колекции по едно, еве нека одберат дизајнерката, водителката заедно со мене и се разбира со твоја согласност. И така да во што се пронајдеш во тоа, јас ќе уживам се. Ќе ми биде драго. Да, ајде. Секако дека изборот е огромен, но што навистина да се избере за нашата Шехерезада? Сузи помогна на нашата стилистка Елена да одвојат неколку модели кои би можеле да ги проба Ангела. Првиот модел кој го проба Ангела е од тајландската колекција, со повеќе бои, кој убаво и прилега, но нашата стилистка заедно со Сузе го надополнија со прекрасни асесоари. Сега мислам да видиме со наредните, бидејќи јас многу сакам да видам како ќе стои тоа белото. Што и да беше со шалвар и кафтан. Кафтанот, ај на крај да го пробаме, зашто јас мислам дека... Не, тоа, билото. Комплетот пакистански, да, ќе биде следен. Сега, она, слободно, само нека иде до огледало, нека се види да се доживе. Најбитно е она како ти се доживе, нели? Сега, треба да имаш предвид дека сите тие комплети се со пакистански со шалвари. Дали на лак бело... Ајде, кували на кај гардероба да идаме. Следниот модел е креација од пакистанската колекција во бела боја, на кој му избраа соодветни асесоари и на вистина одлично и прилегаше на Ангела, а и самата убаво се чувствуваше во моделот. Иако на почетокот беше малку изненадена за трансформацијата во ориентален стил, сега е воодушевена и позитивно изненадена. Тоа е за тоа што многу имаат погрешна представа за нашето ателие. Ние носиме европски, мислам, по-европски парчиња. Никогаш не носиме екстремни, меѓутоа, знаете, тој што не била слушал за нас, секогаш има погрешна представа, да. Благодарам. Е, сега да видиме от тоа медио, ајде да го пробуваме нешто мене, ајде да ми се допади, се надавам дека најдобрите се усеќа. Јас мислам дека тоа е најдобрите се усеќа. На крај остана модел од арапската колекција и тоа кафтан во сина боја. Дали веќе ја пронајдовме Шехерезада? Одлично и прилега кафтанот. На ова може да предложиме да не одиме со уветки,
бидејќи тука е накидано, да, да одиме само со нешто за, за вокуса некој. Ка може ли само ти да ми се свртиш, да може при камерата? Па така е, да, да, знам. Значи, ова би удало ова? Ова? Да, ова е веќе бакар со зелено, значи некаде на циркусот може да играме. Во однос на асесоарите, Сузе вели дека овде не би одговарале обетки како на претходните модели, туку асесоар за вокоса – диадема. И од нив изборот беше голем, а за нашата Шехерезада го избра она која најмногу одговара на кафтанот. Значи, ја само тоа не кажав, дека предноста на овие кафтани е тоа што се производ, што се носи 12 месеци во годината. Летно време до 50 степени држи ладно, така е наменет материјалот, нели ги произведува Дубај, таму е жешко, така да мора да е издржлив до високи температури, додека како веќе заладува зимно време, тој држи топло. Мислам дека правиме сега муабет за свила, второто парче од свила, ова ви е спандекс, првото ви е памук. Се се природни материјали, во ништо не би требало да ви биде нели ниту топло, ниту да се потите. Ама како парче кое што ќе ви издржи цел ден навака натака, моја препорака е ова, да. Јас бидејќи минатиот пат им попуштав на кандидатките, односно на претходната кандидатка и реков дека веќе тоа нема да се повтори, бидејќи јас се го одлучувам ова да биде. Ателјето Арабеска е единственото на Балканот од овој стил. Носи специфична гардероба, асесоари, чевли. Моделите се специјално шиени во Дубај, а клиентите ги обожаваат и носат за разни прилики, велат Сузе и Трајко. Секако, да биде трансформацијата успешна, Сузе упати и некои препораки за Владо да користи посебна шминка, да ги истакне очите како на арапските жени. Кажам шминката, значи сепак ќе му кажете на Владо, пошто не дојде, не ли да биде малце така. Арапски очи, бидејќи арапски производ носиш. Арабо е најте. Така, баш да биде трансформација. Да, и она е малко тип на арапска жена. Тоа ти е... Покрај прекрасниот кафтан во сина боја, асесоарот за коса, ателјето Арабеска и подари на ангела и чевли на висока подпетица во беж боја, која во потполно се надополнува со целокупната комбинација. Како чевли изборот на каде не е кутија, да знаеш? Не, не изнесе, да. Чевлите мислам дека се адекватни, пошто тука имаме веќе златно нешто, да не биде ефтен, нели? Ангела го доби прекрасниот кафтан, асесоар за коса и чевли, а ние облековме нашата Шехерезада. Арабеска, ви благодариме! Сите среќни и задоволни заминуваме од ателјето Арабеска. Воедно завршивме многу повеќе задачи на едно место, во Арабеска. Најдовме се што ни е потребно за да направиме комплетна трансформација на Ангела во ориентален стил. Фала ви на вас, чао! Време за промена на косата, а тоа најдобро го знае нашиот стилист Толе. Одиме во Студио S, но сега со поддршка на нашите верни пријатели од Толту и прекрасниот Волекс. Окей, значи имавме чевлички кои што се тотално неутрални, за да не ги одземаат од славата на кафтата, тоа така се викаше. Така се карта? Да, уууу, так си тоа ми прави муавет. Овој пат, Елена ја има честа да го вози. Си возам, добро. Безбедни сме. А нашата Шехерезада ги продолжува своите приказни. Ангела беше воодушевена од ателјето Арабеска и од тоа што се може да се најде таму. Посебен впечаток ќе остави накитот кој она на вистина го обожува. А супер е вака. Е, ќе ни каже камерата, убава, оди. Или па колата е многу добра, не знам. Ја мислам до шоферот дека. Ангела обожува да се слика. Досега немала професионална фотосесија и ја радува тоа што Владо Георгиев ќе подари 30 професионални фотографии. Следува промена на косата. Следете ме.
Kinza. За нова фризура. Одиме на вистинско место во вистинско време. Студио S. Откако се запознаа со нашата Шехерезада, Јана му објасни на столе дека ќе има доста интересна работа, каде ќе треба да се вметне и диадема во косата на девојката. Елена го објасни аутфитот. Нашиот стилист посака да му биде доставен избраниот асесоар, кој треба да се вметне во косата, за да се украси ориенталната облека. Па потоа го оставија столе да си ја работи својата работа. Онака, најдобро како што тој умее. Значи, ќе имаш работа, бугам, затоа што тука имава нешто што бришти. Добро. Ше што се висел до мојот дел, денеска малце експериментиравме во врска со гардеробата, што значи бевме во Арабеска. Арабеска е ателие кој што располага со еден по-ориентален и ниски стил, што значи денеска девојката ми е облечена во пакистанска кафта. Тоа изгледа нешто прилика како ние наш сирене бандини или слично. Не, само по-убаво. Да, само по-убаво. Значи, маслина со зелено, со влажни детали. Твојот дел кој што е важен за тебе е дека има една диадема која што треба да се стави. Специфика е, да. Која што треба да се стави, така што ти размисли како ќе изгледа кусата, ама треба да биде пуштена. За да се вметне на тоа тука, мислам дека треба да имаш. Ох, ја видиме, ти кажам, јас арабеска ми е добро познат, значи, плика каква гардероба негуваат и работат и изработуваат или како и да е, така да плика знам, значи, што од плика, у каков стил би било. Е, сега тоа пакистанско ќе видиме некој, видиме што и како ќе... Јас ќе ти го покажам тоа. Ќе ми го покажете, да, за да знам, за да може да направиме тоа што треба. Така да... Мислам дека треба да е, уште ќе се че не е нешто што го биде на патес, сепак треба нешто веројатно повторно да ли да подкримате так, или так. Нешто. Уке ќе ми ги донесе така стварите во коса и според тоа ќе направиме што е. Да, патра има ја вака цела. Так. Значи, ми да се за себе посадно, истина вада ќе ми кажа во сенка. Така че истина ќе ја. И ето знаеш дека најверојатно по сенка Откако седна Ангела на жешкото столче, столе свати дека ќе има доста работа. Бојата би останала иста, но формата дефинитивно ќе се промени. Ова значи шишање. Епа, девојко, среќно. Доста работа ќе имаме. Во секој случај. Оке, значи ќе ги видиме, значи аксесуарите што ги имам купено за коса, целиот аутфит и ќе можеме да почнеме да работиме. Во контекст на боја, мислам дека не би требало ништо многу да менуваме, али за форма да. Значи тука имам доста за работа. Ало, Доминос пита?
Ако може да ни доставите за комплетно нова 12 пици во Студио S. И ќе се видиш на крај. Како идеш, скоро готови ќе ни кажеш рад по своја, дали ти се допани или не. Окей, може? Ајде, според пропозициите мора да се бидете овака, па морам да се почнам со работа. Но во меѓувреме се вратија Јана и Елена и го донеса избраниот асесуар за коса. Баш така. Ова? Многу интересно ова са мистизмите аксесорите. Ова иде најдоремно ова, така. За да останеме сити, а тоа значи да не бидеме гладни, се погрижи Domino's Pizza. Од сега, американскиот најголем бренд за пици, по најпрефинетите рецепти, со свежи состојки можете да го најдете и во Скопје. Момците од Domino's Pizza се погрижија доставата да биде навремена и топла. Ви благодариме! Така што припримате се, ќе јадаме пица Domino's. Ајде, да се видиме сега. Ајде, благодарам за ова и ние почнуваме. Ајде, се гледаме. Чао, чао. Откако стилистите се договорија како би требало да стои избраниот асесуар, Елена и Јана заминаа. Како за сите, така и за идната Шехерезада. Пред да започне столе со работа ја свртена с противната страна од огледалата. Најнапред косата ја изми со шампон за поена коса и нанесе маска за хидратација на косата од линијата на Alfa Parf Milano. По мијењето на косата, Ангела повторно седна на жешкото столче и со целосна доверба му ја препушти косата на столе, иако се плашеше од шишање. Столе направи порамнување и обновување на косата и со техника на слајсно шишање направи нови степени. Почишаната коса беше спремна за завршниот изглед. На предниот дел од косата направи волумен со тапирање и на крај го вметна избраниот асесуар. Желбата на Ангела беше да биде дел од комплетно нова, но и да го врати животот на својата коса, па нашиот стилист Толе и Alfa Parf Milano и подарија шампон и бифейзер за заштита при пеглање и фенирање на косата, за да може и во домашни услови професионално да ја негува својата коса. Јас си завршив со мојата работа, се очекуваме да дојдат Јана и Темјанушка. Здраво. Здраво. Ајде да видам според реакцијата како ќе изгледа. Кажи, дали ти како стилист, дали ќе се совпадне фризурата со... Одлично. Да? Одлично. Полн погодок? Па да. Е, супер, баш ми мило. Се треба да ги ми имам. Не, па мислам, ние... Столе си ја заврши својата работа, успешно како и секогаш, а нашата Шехерезада е нестрплива да се види како изгледа. Но која ќе биде реакцијата на Ангела? И да повели. Вау. Добре? Вау. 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 Па секако дека и се допаѓа. Вау ефектот е постигнат уште еднаш. И тоа во вториот серијал од Комплетно нова. Сега нашата Шехерезада ќе има нова приказна за раскажување. Браво, Столе. Те, вака, пошто имаш проблеми со опаѓање на коса, така што ми кажа, значи ова ти е шампон од медицинската линија за опаѓање на коса. И ова ти е бифазер, значи за заштита на косата при пеглање, фенирање и све околу. Се тоа што правиш. Заблагодарим на Alfa Parf за тоа што... Ете така, затоа што има стварно многу добри препарати кои што ја прават косата здрава, сјајна, ја не губаат и све остало. Така да тоа е тоа. Едноставно доктори на косата. Да, абсолютно. Ние сега имаме работа, натаму се има. Со насмевка на лицето нашата Шехерезада заминува од Студио S. А кој не би бил задоволен по ваков третман? Бидејќи, се уште сме во месецот на Кензо, а правиме трансформација во ориентален стил за Ангела, го избравме парфемот. Flower by Kenzo Oriental, парфем од линијата на парфеми на Кензо. Да ја видиме и приказната.
Овој пат ви го представуваме Flower by Kenzo Oriental, поновата верзија на познатиот мирис Flower by Kenzo. Станува збор за цветно-ориентален парфем, чист и необичен, која поврзува природата со градскиот живот, емоциите со современото градско темпо. Пудристиот цветен парфем е направен од три ноти, нота која представува енергичната љубичица, нежниот бел глок, кајсијата и бугарската ружа, додека пудристата нота ја прави благата ванила, белиот мошус и дрвенестите ноти. Овој мирис се поврзува со мирисот на кијара, мирис кој се добива од ретко ароматично дрво од агар. Енергијата која доминира се разбира е композиција на цвеќето со свежина која води кон дискреција. Шишето на овој парфем е во вид на продолжено тело кое истакнува грациозноста. Лансиран е во 2005 година од страна на познатиот парфимер Алберто Морилас, а достапен е во опакување од 50 милилитри. Ангела ја сака темната и впечатлива шминка, а сега е време за професионалната шминка на Владо и Art Deco. И тоа во ориентален стил. За таа цел одиме во една од парфимериите на Юник. Таму не пречека Владо, кој се погрижи преку професионалната шминка да го добие ориенталниот стил, кој би се надополнил со избраниот аутфит. Најнапред започна со очистување на лицето, а потоа со нанесување на подлоги. Најнапред подлогата за пудра, а потоа и eyeshadow base, хидратантна подлога за сенка, која продолжува долготрајноста, интензитетот на бојата и сјајот на сенката, и истата ја прави водоотпорна. Потоа следуваше нанесување на коректорот во облик на крем, камуфлаж крем, со кој ги покри кожните несовршености. Владо ја употреби долготрајната безмасна течна пудра Long Lasting Foundation Oil Free од големата палета на пудри на Art Deco, која совршено и одговара на кожата на нашата шехерезада, а притоа му дава природен матиран ефект на незиното лице. Оваа пудра има лесна текстура со средна покривност, која не ги затвара порите и се задржува свежа толку по незиното нанесување. За да добие ефект на мека и кадифена кожа, Владо ја користеше транспарентната компактна пудра Silk Touch Compact Powder. Истата која ја користи и Шехерезада. И е наменета за сите типови на кожа. Владо очите ги нашминка во ориентален стил. Поради еленгацијата на синиот кафтан, Владо избра да користи сива боја за сенка, како и посветлите потемните тонови. Сенките ги избра од големата палета на бои на сенки за очи на Art Deco. За да ги изедначи вегите, користеше молив за веги од линијата на Art Deco. Природниот дневен изглед на шминката го постигна со користење на маскарата All in One маскара, која дава волумен ги витка трепките, ги прави поеластични и визуелно изгледаат подобни. Устните ги истакна со водоотпорен олив за уста и Long Lasting Lip Stylo, долготраен кармин со кремаста и лесна текстура. За бојата на карминот Владо ја избра нијансата на розова боја од големата палета на Art Deco, која би се надополнила со комплетната шминка. А за повпечатливи очи овој изглед го дополни со ставање на вештачки трепки од линијата на Art Deco. За да го постигне ефектот на мачкини очи, исто така ги истакна со водоотпорен молив за очи од палетата на Art Deco. Исто онака како што ги истакнуваат и арапските жени.
Уште една приказна на Шехерезада е завршена. Ангела е премногу возбудена и едва чека да се види како изгледа. А кога Влада го подаде огледалцето, таа беше пресретна. Тоа е одлична шминка. Оваа девојка не може да се препознае. Презадоволна е. Да се доближам до Иван. И ти не догледуваш, а? Не можам се познат. А? Да. Баш е супер. Си добоја? Да. Сега комплет кој ќе бидам. Ајде го дарваме невеста. Невеста, стани. А за да изнудиме уште некоја насмевка на нашата Шехерезада, следуваат подароците. Владо и Арте кој подарија сет на декоративна косметика. И овој пат Ардеко подарува подарок за невестата да ја даруваме. Држи си го, ке ти треба? Никој стварно ке помисли дека е невеста, знаеш? Некој да. Галичко. Ето. Две овој сенкици со кутивче што има магнет и ги држи сенките да не ти попаѓаат. Ова ти знаеш, што да не ти кажувам. Благодарима. И шлапката. Кутивчето. Маскарче. Ова е карменчич, секој дневен улов не се боја, со исто така молив и исто така цен молив. И така, натака, и така, навака. Благодарам. Јана ќе ти даде нешто. А Јана пак парфем во ориентален стил. Flower by Kenzo Oriental. Парфем од линијата на парфеми на Kenzo. Ти го подаруваме најновата Kenzo, која што е повторно една цветна ориентална нота. Така и се вика, ве, ориентал. Да, ориентал и јас веќе не знам што да помислам во врска со нашите генерални спонзори, затоа што секогаш никако не пратат, знаат каде сме, што сме и за кого. Чекат пред нас секогаш, тоа што го правиме, тоа го прават тоа. А никој не кажа. Знаеш ли ти дека ќе треба на крајот сам да се заблагодариш? Знам, нема сам. Спарки ќе биде со мене. Океј, да му кажеш на Спарки сите да ги набројат, така? Тетка Суза која ме среди мене и Јелена, Вип кој што му облача мене, Ардеко, Албопарф Милано, Вулекс, и му што нука. Тоа, Домино, како се викаше? Доминос, Доминос. Што се грижат да не поумреме од глад цел ден? Благодарам за подаросите и за вниманијата. Ништо, поздрави се со Јани, изгушкате се. После продолжуваме со мене. Ајде, убава да се помината чарчки. Тебе? Тебе? Тебе да сте изнаска кршта, но ке ше треба. Да се гледам. Чао. Чао. Одиме на представување? Одиме. Ајде. Ео, влечи се прво. Немој вака. Се сеќавате ли на девојката која утрово ја запознавме пред педагошкиот факултет? Младата Ангела која имаше желба да биде дел од комплетно нова? Екипата на Комплетно Нова ја исполни желбата и направивме голема трансформација и тоа во ориентален стил. Запознајте ја новата Шехерезада. Оваа девојка ќе има уште многу повеќе од 1001 приказна да раскажува. Смека ориенталниот стил, не можеме а да не го спомнеме арапскиот ресторан Аладин. Токму таму отидовме на представување. Ангела беше пресретна, а нејзината мајка и другарка презадоволни од промените. Со среќа. Се исполни желбата. Јас сме во Аладин, се вика Машал. Како? Машал. Машал. Ангела Машала. Вредеше гласањето. Да, нели? Си испуштила гласов тоа. Супер, много. Да, вреде. Позитивните реакции и насмеаните лица беа насекаде околу нас. Вечно така сме и се исполнила и све постигнула. Се ногиме во ресторан. Вика Аладин. Тој се наоѓаме на тераса од Трговскиот, тераса е стопена према Жена Парк. Кој љубител на преумало кафе со преумови зачини, нека дојде тука, нека говора макијатор со кардамон. Или тоа со зачин, што го правам. Денеска си имам хазот на оригиналното обрисе, кој ќе имам.
Da, mašala, mašala, je za čemu. Kakva beše vijela? Žade? A kako su? Da, da, kakva se vijela? Nekako. Другарка Ина Ангела вели дека оваа девојка е секогаш соодветно облечена, зависно од приликата, а знае да се дотера и за на факултет. Како се облекува ако се облекува? Ай, кажи ни нешто да не ја лакаш. Са, парто си пизнило, сечи, како сечи. Наслова да, или да. Така нешто? Како иде на факултет? Па, ние да гледам на четвртиот, али... А Владо пак се прашува каде би одела Ангела во кафтан. Нашата Шехерезада е храбра девојка, па таа секаде би се појавила во овој стил, па дури и на факултет. Баш се чудам кај ќе се појавиш така. Ке Владо за студија? Тоа секако не, дали на факултет бути што? Ама има некоје снимање, зашто да? Немаш комплекс. Еднаш, тука сме до Аладин, сега ќе пробаме што ни е готвиле, тие не пречека како вистински домакини. Нели? Да. И после тоа одиме во студио да направиме една фотосесија. Новата Шехерезада обожува да се слика, а посебно чест и задоволство и прави тоа што ќе фотографира најдобриот од најдобрите, Владимир Георгиев. Убавите спомени не треба да бидат заборавени. Затоа Владо ќе подари 30 прекрасни професионални фотографии на нашата Шехерезада, за да може поверодостојно да го раскажува ова како 1002 приказна. Уште еден поминат сончев ден за екипата на Комплетно Нова. Уште една исполнета желба на една девојка и голема трансформација, но овој пат многу поразлично од останатите. Беше се во ориентален стил. Ние уживавме во секоја промена, а исто и новата Шехерезада. Доколку посакувате и вие некоја промена или убаво поминат ден, контактирајте не и пријавете се за учество во Комплетно Нова. Најнапред, стегете палци да ве одбере компјутерот, а потоа, за телевоутингот, гласајте и само гласајте, и тоа на евровизиски начин. Дозволете си Celebrities Time со екипата на Комплетно Нова. Сречно! Ети сега нема чиви холокопки да кинеш, Јана не е со нас, само ти даде задача да не одиме заедно со место Незија. Значи, благодарност голема до нашите генерални спонзори Артеко и Кензо, нели? И сите други што помогнаа да се оствари оваа емисија, што значи дека Global Taxi не возеше, Домино не ранеше, Толту исто така ни даде една кола да се возиме на така малка, ни заврши голема работа. Дизајнерите што беа кај нас, Арабеска, Аладин, исто ни почастија со многу во кафенци, со така една лесна вечера се покажа, ето, како да кажам, домакински. Столе, не знам кој го шминкаше, не можам да се седам, ама како и да ја ги има тука на одјавна, ги пишува. Сварке, кажи бе ти нешто. Кажи, без Јана не знам што да зборувам. Како и да ја се гледаме следната неделя во исто време. Чао.